Здраво! Добрете во новата епизода на мојот подкаст. Ова е првата епизода во 2026 година и кога размислував што е на кое што сакам оваа година да го зборувам, дефинитивно тоа се теми кои што се повеќе гледам дека се потребни кај многу жени, особено вие кои што го слушате овој подкаст, а и мажи кои што ве има, но во помал број. Не знам зошто си ја пуштила баш оваа епизода, ама имам чувство дека не си тука случајно. Може би ме слушаш прв пат, може би веќе ме знаеш и го слушаш толку период овој подкаст. Јас сум Елена Джебар, психолог и психотерапевт. Работам со многу свесни жени, со многу интелигентни жени, но често наидувам на одредени теми кои што баш во оваа епизода сакам да ги донесам, односно да ги споделам. Кога повеќе не можеш да се правиш, дека не гледаш. Сега го ставив овој наслов, може би нешто ти наговестува, но баш на размисли, не сум сигурна зашто си тука. Може би си тука затоа што во последно време нешто во тебе не е исто. Ништо конкретно не можеш да посочиш, а сепак знаеш дека не си само уморна, а се ти функционира, а ти некако како да не си внатре во тоа, како да не си присутна во тоа што се случува. Се смееш, зборуваш, ги завршуваш обврските, ама некаде длабоко имаш чувство дека си чекор назад од сопствениот живот, како да го гледаш од страна својот живот, како да си учесник, ама без реално вистински да си внатре, да го чувствуваш контактот. И може би си се фатила себе си дека подолго молчиш таму каде што порано си изборувала, ти сметаат работи што порано си ги голтала, имаш потреба за простор, не знаеш точно од што, или едноставно си уморна од она се е окей кога не е. И најчудно од се што не можеш веќе да се убедиш дека ништо не се случува, не можеш да си кажеш ајде само претерувам и да ти помине, си пробала, ама некако не ти држи вода. И тоа е еден момент за кој што денес сакам да зборувам, односно момент кога нешто во тебе веќе гледа, а ти се уште не знаеш што точно гледаш, само знаеш дека не можеш да се правиш дека не го гледаш. Овој момент многу често знае да личи на една криза, која што ја поминуваме, и не е знак дека нешто погрешно се случува, не е знак дека нешто страшно се случува, но најчесто всушност тоа е знакот на, односно моментот на внатрешното будење. И да, многу често е непријатен. Во психологијата знаеме ова да го наречеме и поместување на свесноста, односно не е дека животот ти станал полош, туку ти си станала посвесна, истите луѓе, истата динамика, истите улоги, ама веќе не можеш да ги доживееш како на автоматизам. Имаш потреба, нешто во тебе почнува да поставува прашање. И тие прашања често немаат брз одговор, туку бараат баш еден добар допир со себе и доста поголема искреност. И многу жени во овој момент знаат да си речат што ми е мене кога реално немам причина, се ми е убаво, се ми е средано во животот, зошто не сум смирена кога се ми е средано, зошто не можам едноставно да бидам благодарна и тоа е тоа. Но овде не станува збор за неблагодарност, овде станува збор за развој, односно развој на дело и моментот кога внатрешниот капацитет пораснал, а надворешниот живот се уште не го следи твојот раст. И тука знае да има еден расцеп во кој што многу жени заглавуваат. Доколку се наоѓаш и ти во оваа фаза, остани до крај, затоа што доста ќе споделам зошто е, што е и како е. И веројатно си се прашала, добро, ако е ова растот, зошто тогаш боли? Зошто толку боли? Зошто не ми е убаво? Зошто не ми е пријатно? Затоа што многумина всушност влегуваат во личниот раст и развој за да бидат посрекни, позадоволни, поблагодарни, поисполнети, покреативни, поопуштени, послободни и така натаму, а во суштина реалноста почнува да боли. И логично е да си помислиш дека кога нешто е добро за тебе, ќе се чувствуваш добро, меѓутоа човечкиот ум, човечкото тело во суштина и не функционираат баш така. И кога долго време си живеела во одреден ритам, со одредени улоги, со одредени навики, компромиси и така натаму, а реалноста е дека тоа е нешто кое што е прифатено како позната територија, дури ако таа територија не била идеална, нели, за тебе, тоа е она кое што ти е познато. И знае, во психологијата тоа често знае да
односно знаеме дека во суштина луѓето многу полесно остануваат во позната непријатност отколку да влезат во непозната промена, дури ако знаеш дека таа ќе ти донесе нешто многу добро. И во суштина почетокот многу често знае да е баш фаза на дезориентација и тоа знае да е голем шок и затоа многу луѓе се откажуваат на ова место. И само вака би го споредила, често знам да давам примери со телото, со физичките активности. Зошто? Затоа што сметам дека некако ни е најпознато и може убаво да се примени не само низ метафора, туку нешто кое што реално сум сигурна дека секој во животов го искусил, а тоа е било кој ден кога си имала поголем напор. Не мора да си физички активна. Ако си физички активна, супер, тогаш само сети се на првиот ден кога правиш нова вежба, различна вежба за некој различен мускул, или прв пат кога си отишла во теретана, или прв пат кога правиш некој. Затоа викам, може да е само најобичен поголем напор. Тој ден едноставно си носела повеќе кеси од пазарење дома, или си правила некои игри со твоето дете, или едноставно си може и да си се забавувала и тоа да било во некој воден парк, да речеме во аквапарк си отишла или нешто кај што не мора нели да е тешко во моментот додека се правело, но отпосле самата таа промена, самиот тој раст на мускулите, самата таа активација на тие мускули ти предизвикува болки. Меѓутоа тие болки не се ништо друго освен раст на мускулот, каде што мора да се скине или нешто и да боли за да може да постои раст. Сега, кога станува збор за психичкиот раст, многу жени го опишуваат како тага што не знаат од каде доаѓа, тажна сум, ама не знам зошто сум тажна, не сум сигурна зошто сум тажна, или дури понекогаш знае да е како едно чувство дека нешто умрело, ама не знаат што, нешто заминало, нешто си загубила, ама не знаеш што е. И во суштина тоа е еден момент како простување од старата верзија од себе, или не би рекла цела верзија од себе, туку некои идентитети кои што те држеле. И во психотерапијата го нарекувам ова момент кога стариот идентитет почнува да се распаѓа, додека новиот се уште не е изграден, и тоа е на место измеѓу, кое што е најчесто најнепријатното место. Тоа е местото каде што најмногу знае да пече, најмногу знае да боли, бидејќи се уште немаш нова подлога, нели, која што те држи, старата полека свесно ја надминуваш, сакаш да ја надминеш, затоа што гледаш дека тоа се нека работи кои што не ти служат, и најчесто во тоа место се враќаме назад, затоа што во оваа фаза умот е тој што почнува да преговара, ајде уште малку можеш вака, па не мораш баш сега, ајде гледај како другите се снаоѓаат, се прилагодиле, дај снајди се и ти и така натаму. И ова не е само саботажа, ова е заштитен механизам кој што и како ни служи во многу ситуации, затоа што ние сме реално дизајнирани, односно целиот ум, целото тело е направено така да бара сигурност. И во било кој момент кога ќе се почувствува дека се губи контрола, се обидува да наврати на старото, не затоа што е секогаш подобро, тука затоа што нормално ни е попознато и таму знаеме да се држиме, таму веќе имаме добри одбранбени механизми. И ова е причината зашто многу жени во оваа фаза се чувствуваат како да не одат напред, односно понекогаш е она чувство напред-назад. Еден ден имаш јасно, друг ден почнуваш да се сомнуваш во се, еден ден одиш напред, се чувствуваш посрекне, па после некако најанеш се враќаш назад, и ова знае да е многу конфузно место. Но сакам да знаеш дека тоа не значи дека не растеш, туку тоа значи дека си жива, дека мислиш и дека реално си влегла веќе во процесот на раст и развој. Тука многу ми е важно да зборувам за телото, затоа што голем дел од жените во оваа фаза мислат дека нешто не е во ред со нивното ментално здравје, но всушност телото реагира совршено логично. Кога влегуваш во период на неизвестност, нервниот систем почнува да чувствува потенцијална опасност и не мора да значи дека нешто лошо се случува, туку едноставно немаш веќе јасна предвидливост и науката покажува дека реално мозокот на неизвестноста реагира така што сака да не заштити, и затоа во оваа фаза често се чувствува истегање во градите, немир без јасна причина, замор што не поминува со спиење, раздразливост или потреба да се повлечеш. И ова е една природна фаза на анксиозност која што се јавува затоа што почнуваш некаде да растеш, почнуваш веќе да излегуваш од старата твоја улога, гледаш дека ти треба промена, почнуваш да движиш кон нешто ново и телото се обидува да те заштити додека се прилагодува на новата реалност. И затоа многумина
знаат да се шокираат, знаат да престанат да работат на себе, да се повлечат, да не отидат да почнат да пливаат во длабокото, затоа што стојат некаде каде што сваќаат дека е страшно. И има една реченица која што мене многу некако ми допира, е тоа: денес не морам да го проучам целото море, денес само ќе пливам. И многу често остануваат заглавени во дај да земам да видам што се има во морето, што се има во океанот, какви се риби ќе сретнам и така натаму. И нели, на телото му треба време, умот сака одговори и така натаму, а телото всушност тука во наводници почнува да саботира. Сега, телото ја обработува реалноста и побрзо од умот. И затоа често прво се појавува заморот, стегањето или неморот, а дури после тоа доаѓа мислата: аха, нешто не ми е во ред и така натаму. И телото е прво тоа што ти кажува да внимаваш, дури и пред умот да разбере, да ја обработи информацијата зошто. Нели, зошто треба да внимаваш, што се случило, што се видела и така натаму. И затоа во оваа фаза е многу важно да не се бориш со телесните реакции, туку да ги слушаш како порака, не како проблем. Че да застанеш и да слушнеш. Најверојатно, една од најтешките работи во оваа фаза е обидот да се вратиш на старото. И не сакаш да се вратиш реално, никој не сака да се враќа, меѓутоа таму барем знаеш која си била. И затоа оди оној момент на дај, не знам дали имам сега време, не знам дали имам капацитет, па не знам дали можам да се носам со ова, не знам дали имам енергија и така натаму. Од друга страна, телото, нели, ти ги дава оние сите знаци кои што ти ги носи, но има еден момент што е многу важно да се разбере, односно важен момент да се разбере, тоа е дека свесноста не може да се избрише. И тоа е оној дел кога еднаш ќе се промени начинот на кој што ја доживуваш реалноста, не можеш да се вратиш во целосна несвесност. Можеш да се прилагодиш, можеш да се вклопиш, можеш и да функционираш и одлично дури, ама внатре расцепот ќе ти остане. Раскол, да речам. И тоа е причината зошто жените во оваа фаза често се чувствуваат уморно, иритирано, далечно од себе. Не прават ништо погрешно, ама се обидуваат да живеат од место што веќе не им е вистинско, веќе свесноста се променила, веќе гледаш нешто различно. И ова не мора да значи дека дошло и не знам каква работа на себе, не мора да значи дека нешто големо пресврт се случило во животот, но едноставно дошло поместување на реалноста, дошло поместување на свесноста, различно веќе гледаш на животот и ова не значи дека ти мораш веднаш да направиш промена, ама значи дека не можеш повеќе да се преправаш дека ништо не гледаш или дека не си свесна. Сега, важно е да направиш разлика, дека ова што го доживуваш не е криза што треба да се поправи, туку ова е баш еден момент на сигнал дека веќе нешто во тебе созрело. Ова е моментот кога твојот внатрешен систем повеќе не може да ги држи старите компромиси без да си земе цена. И тука е цената на заморот, на дистанцата од себе, на чувството дека си некаде, ама не си целосно тука. И затоа и телото и психата ти викаат не може веќе вака. И тоа е таа информација, не да се чувствуваш дека ти си под закана, дека нешто е страшно, дека е лошо, туку супер, имаш информација дека всушност си на добар пат да интегрираш некаква поголема промена. Сега, најчестата грешка во оваа фаза е ако брзаш. Желбата да се донесе одлука само за да престане непријатноста. Било дали е тоа кон раст или кон враќање назад. Сега брзата одлука ретко може да ти донесе мир, најчесто носи нова форма на притисок. И затоа во овој момент реално тебе не ти треба ниту радикална промена, ниту објаснување на сите околу тебе, ниту не знам каков нов идентитет, не знам нова јас и вака такамо, ниту па доказ дека си не знам колку храбра. Ова знае да биде фаза која што и не е фаза на кој знае каква надворешна акција, туку фаза на внатрешно прво усогласување. Затоа што многу жени мислат дека ако не презема нешто веднаш ќе се заглават, но заглавувањето не доаѓа од пауза, доаѓа од негација. Значи има разлика кога јас негирам дека нешто гледам, и кога правам пауза. Паузата не значи дека ќе ја смениш свесноста, односно ќе негираш она што си го видела, туку само ќе си дадеш простор да видиш што е она
кое што тебе ти е потребно за да презимиш, за да одмориш, за да се наместиш, за да размислиш кои би биле твои следни чекори. И јас никогаш не сум некој кој што сака да притиска, да форсира и да брза, можеби затоа што тргнувам често и од себе дека и јас кога сум се брзала за некои работи не ми биле отворени, не ми биле вистински. Има личности кои што сакаат брзо да влегуваат во акција, кои што не сакаат да промислуваат и така натаму. И може би си едно од нив, и во тој случај тоа е во ред ако мислиш дека можеш да се носиш со тоа, но оно кое што јас би го препорачала, односно мислам дека е доста важно во оваа фаза, е да прво се приземиш. Да не влегуваш во дека треба растот да наеднаш сега да ти биде спектакуларен и така натаму, туку прво да си дозволиш да именуваш дека нешто се сменило и не мора да го дефинираш кој знае како, едноставно да во мене нешто се смени. Јас повеќе оваа личност не ја гледам со истите очи. Јас повеќе мојот живот не го гледам со истите очи. Јас повеќе на мојата работа не гледам на исто. Јас овој однос веќе не го гледам исто. Едноставно нешто се променило. Не мора кој знае што да направила другата страна или ти или нешто во животот, но ти повеќе не си иста. И кога ќе застанеш да видиш на кое се место ти си промената, кои работи претходно си ги гледала поинаку, ама сега ги гледаш поинаку. Сега веќе некои работи кои што претходно ти биле нормални не ти се. Сега некако си свесна дека тие односи веќе не се добри за тебе, дека некаде каде се случил одреден раздека. Некои работи едноставно со текот на времето ги менуваш, само именувај ги. И види, затоа што искуството покажува дека и самото именување знае да ја намали внатрешната тензија, затоа што веќе не ти е како облаки, како нејаснотија околу, туку знаеш точно кои се оние работи места каде што веќе си свесна, каде што свесноста има друга димензија. И потоа пробај да обрнеш внимание на местата каде што се обидуваш да се вратиш на стара од навика, а не од нов избор. Значи не за да си се осудуваш, само види што се случува. Окей, уште се дружам со овие личности затоа што XX, уште разговарам на ист начин со партнерот затоа што XX, уште имам исти чувства, мисли така натаму или исто однесување со родителите затоа што XX. Значи само провери каде си иста, а веќе не се чувствуваш така. Внатре има различна свесност, има различно разбирање, имаш веќе различен некој порив. И додека ова го правиш, следи си го и телото. Значи, стегањето на телото, потребата за простор, заморот и така натаму, тоа не се слабости кои што се случуваат. Многу често тоа се многу важни информации кои што ако ние не ги слушаме, ние не можеме да ги надминеме. И види каде во твојот живот продолжуваш да се однесуваш како да не гледаш, иако веќе одамна гледаш. Само затоа што ти е страф од тоа што следи. Каде во твојот живот не гледаш дека некој не се однесува добро со тебе, дека можеби и ти не се однесуваш добро со некого, ама така си научена. Каде гледаш дека нешто не е тоа што го сака. И тоа може вака да изгледа. Знаеш дека ти треба пауза, ти треба интеграција или подлабока некоја работа, ама продолжуваш да учиш уште малку затоа што дел од тебе се плаши што ќе излезе кога ќе застанеш. Читаш, слушаш, правиш вежби, ама избегнуваш да си го поставиш токму на прашање или да влезеш во таа тема што најмногу ти е значајна и те погодува. А знаеш веќе, негде длабоко знаеш. Веќе гледаш дека си надраснала одредени улоги, јас сум ваква и ваква, јас вака и вака функционирам, ама продолжуваш да се држиш затоа што не знаеш која ќе бидеш без тоа. И тука стравот, да речеме, во однос на работата на себе, а тука не е страв од работа на себе, тука од празнината што доаѓа меѓу старото и новото. И таа празнина е многу тешка, затоа што таа празнина се појавува всушност кога се поместува свесноста и е најтешка, и затоа има еден период измеѓу свесноста и акцијата кој што е важно да си го дадеме. Или на пример во однос со родители, гледаш дека одредени разговори те враќаат во старо чувство на вина, ама продолжуваш да ги водиш на ист начин затоа што така од секогаш било. Се фаќаш како се прилагодуваш, замолчуваш или почнуваш многу да се објаснуваш, иако си свесна дека тоа те троши. Или гледаш дека нивните очекувања, да речеме од родителите, не се твои. Тоа не е твое, тоа се нивни некои очекувања, ама се плашиш што ќе се случи ако престанеш да ги исполнуваш. И тука најчесто стравот не е од конфликт, туку од губење на сликата пример за добрата ќерка или во партнерски однос. Знаеш дека нешто не ти е во ред, ама се велиш, окей, не е толку страшно, само да не мора да се отвори некој разговор кој што стравуваш дека може да ја промени динамиката. Или гледаш дека преземаш повеќе, молчиш повеќе,
се адаптираш повеќе и тоа го нарекуваш љубов и разбирање, се фаќаш како си помислуваш, а што ако побарам повеќе и не добијам? Затоа што тука оди моментот што ќе се случи со тој однос ако не добијам. И тоа е стравувањето. Најчесто ние се наоѓаме во таа празнина. Океј, јас знам дека треба да побарам, ама што ќе се случи ако не побарам? Или да речеме во мајчинството, гледаш дека си преоптоварана и продолжуваш да туркаш, се плашиш дека ако застанеш нешто ќе се распадне. Знаеш дека ти треба поддршка, не бараш затоа што цврсто стоиш на тој стара програма, јас можам сама, јас сум таа што мора да носи се. Гледаш дека си стрпена и си велиш, океј, периодот ќе помине, без да видиш што точно ти треба да си земеш. И да, тука најчесто не е слабост, тоа е стравот од губење на контрола. И некогаш навистина е период што ќе помине, ама многу е важно, ако твојата свесност некаде те води кон тоа дека има поддршка, има начин што може да те поддржи, за да ти е поубаво, полесно, по-едноставно тој период, за да не се распаѓаш во тој период, важно е да си го видиш тоа. Или, ова знае често во границите да се јавува, кога знаеш дека нешто не ти е во ред, ама продолжуваш да го прифаќаш, да велиш да и така натаму, затоа што не сакаш да разочараш некој друг. Или гледаш дека некој постојано зема дел од твојот простор, ама си велиш, па добро, не е намерно и така натаму, и во суштина не поставуваш граница, затоа што стравуваш од тоа каква ќе бидеш ти ако не си повеќе пријатна, ако не си фината, добрата, таа што постојано дава и така натаму. И ова ми е затоа многу важно овде да ти го споделам, затоа што ова се некои секојдневни ситуации кои што го кочат растот и развојот. И многу често добивам вакви прашања. Кога веќе се појавува таа свесност, многу е важно да ја уважиш и да дадеш простор, да ја почувствуваш, да видиш на кој начин всушност се ти носи, кои се кочници се појавуваат, затоа што најчесто ние не се правиме дека не гледаме затоа што не знаеме, туку затоа што гледањето бара да престанеме да живееме како порано. И тоа не може да се случи одеднаш. Тоа се случува чекор по чекор и ние често кога кај некој друг го гледаме растот и развојот, ние сакаме така да гледаме, не е дека некој друг така тоа го представува, ама ние во нашата глава, затоа што не сме таа личност, затоа што не сме во таа нејзина глава, негова глава, ние ова го гледаме како брз процес, како преку ноги да се сминало, како наеднаш да се случило. Во суштина, тоа е долг процес кој што траел, кој што не се случило одеднаш, баш на чекор по чекор, многу долго време се случувал, многу мака и така натаму поминале. И нормално и ние сакаме брз резултат, брзо решение, живееме во брз свет, се што е брзо, некако многу ни е примамливо, затоа што ова, реалната работа на себе е тешка. И навистина е тешка и всушност носи тежина. И многу често се случувало, еве конкретно и јас после почеток на некоја нова тема на терапија или особено почетоците на психотерапија, она што се случувало е на почеток станувало многу потешко. Имало солзи и знаело да ми пишат или да ми сподели некој или еве во група и сам јас самата, леле зошто ми е толку многу потешко? Мене почна се да ми се распаѓа, меѓутоа во суштина кога се распаѓаат некои работи, нормално и природно е да биде потешко и природно е да има солзи, да има плачење, да има испуштање, да има пуштање, да има тагување, и по сите тие, да речем, соништа и замисли како сме сакале да биде, а не било и не можело да биде и така натаму. И во суштина, тоа е онаа фаза на распад и после тоа доаѓа една голема празнина. Но она што е многу убаво и што сакам да го знаеш е дека таа празнина, после одреден период, колку и да боли, ти понатаму ќе бираш со што ќе ја пополниш. И тоа е убавината на личниот раст и развој. И оваа празнина не е некаков дефект, ова е само фаза. Не знам колку ќе трае. Секоја фаза е различна, ама сакам да знаеш дека оваа празнина многу често се појавува и дека многу често ќе ти се појавува во различни полиња, на различни теми во текот на животот, затоа што во животот ти постојано ќе растеш и личниот раст и развој реално немаат крај. Не е нешто кое што завршува, не е нешто што еве до тука и не се шири. Капацитетот расте, капацитетот се развива, капацитетот се зголемува и ова е нешто што е многу убаво и да го чуеш и сакам да го слушнеш. Во
психологијата најчесто ова го гледаме како еден премин, односно моментот кога старите работи не важат, а новите се уште не се оформени и затоа е тешко. Но она кое што не би сакала да го зборувам на психотерапевски или психолошки јазик, туку баш ти веќе не си таму каде што беше, а се уште не си стигната таму каде што одиш. И тоа е местото што најмногу плаши, затоа што и умот веќе сака одговори, а празнината нема одговори. Празнината е процес. И како да се поддржиш реално во овој период? Прво и најважно, значи без да се распаднеш, без да брзаш, е да за еден момент застанеш и да престанеш да ја третираш оваа празнина како проблем. Значи, првата грешка што ја правиме е што сакаме веднаш да ја поправиме празнината. Со нова одлука, со нов план, со нова јас ќе бидам ваква. Не. Празнината не бара решение. Празнината бара присутност. И колку повеќе се бориш со неа, толку повеќе ќе ти се зголемува таа внатрешна тензија. И ова е нешто кое што многу често го гледам и затоа луѓе се враќаат назад. И кога ти ќе прифатиш и кога ќе видиш дека ова е период, не сум јас распадната, расипана, лоша и така натаму, телото ќе почне да ти се смирува, затоа што кога ти прво ќе прифатиш дека ова е период кој што не бара решение, не бара ништо од тебе, бара само присутност, бара да слушаш, да си будна, да гледаш, да признаеш што се случува, полека и телото ќе влезе во регулација. Понатаму, нешто што е многу важно е да се ограничиш преобјаснување и кон себе и кон другата страна, без разлика другите луѓе. Сега, во празнината природно е да сакаш да се објасниш што ти е, зошто си поинакви, што се случува. Но важно е да не влезеш во преобјаснување, особено не со другите, кое што те вади веќе од контакт со себе и пак те враќа на старото место на правдање. Значи, во рете, не сум сигурна во процесот, ми треба време и така натаму, но не да почнеш премногу да се анализираш и да влезеш од анализа во парализа, ниту пак да им објаснуваш многу на другите што ти си сватила, што и така натаму, затоа што несвесно ќе ослабнеш наместо да отидеш кон зрелост. И сега, оно што ми е важно овде да го споделам, а многу често исто така го гледам и сум го доживувала и го доживувам, е да не го намалиш животот, да го намалиш темпото. Многу жени мислат дека ако застанат ќе се заглават, но најчесто не треба да застанеш со животот, не можеш да застанеш со животот и не треба, туку со притисокот. Истите обврски, ама со помалку туркање. Тука е оној важен дел на нежна према себе. И мене дури многу често, иако реално многу често свесно влегувам и со ментори кои што притискаат и кои што туркаат и така натаму, многу често знам многу отпор да чувствувам, особено ако сум во некој ваков период во животот или потежок период во животот, кој што не значи дека празнината е само менување од свесност, туку буквално менување на многу улоги, и на многу работи и тешкоти и периоди и слично. И многу знае да ми иритира моментот на притисок, на оди, на немој да размислуваш, на само преземи акција и така натаму, не затоа што е тоа лошо. Тоа во многу ситуации е добро, затоа што немаш преголемо размислување, overthinking моменти слично, но во моменти кога се туркаме, ние не можеме да застанеме, ние не можеме да се обсервираме, ние не можеме да бидеме присутни. Моментот е да ја задржиш улогата е што ја имаш, ама со повеќе простор за себе внатре во нив. Празнината бара да успориш, не да се повлечеш. Значи, ако си возела 220 км на час, најверојатно ништо не си видела што се случувало околу тебе. Поентата е да забавиш и да возиш 50-60, па ако не можеш најнеш толку многу 80 да возиш, за да почнеш да ги гледаш дрвата околу тебе, колите околу тебе, луѓето околу тебе, пречките на патот. Замисли баш возиш на авто по 220, што ќе ти се случи. И затоа ми е тука важно само да ти го споделам, намали го темпото, а не животот. Значи не ти тотално да се исклучиш, тотално да се повлечеш и така натаму, туку само успори и дури можеш и да запишуваш. Јас затоа многу го сакам запишувањето. Оваа фаза е убава да се запишува без да се решава. Што значи тоа? Значи, можеби една од најздравите и најдобрите поддршки е сведочење. И затоа, ако не работиш со психотерапевт или ако нема кој да сведочи некој работи или ако не сакаш некој да ги сведочи сите работи, идеално нешто е да запишуваш
или да се снимаш самата како аудио, баш биди креативна, биди во склад со себе, можеби да црташ, можеби да лепиш стикерчиња, значи ако си креативна, имаш епизоди за водење на дневник и начини на водење на дневник, значи што значи да водиш дневник, не е само да запишуваш со рака, имаш многу опции како тоа да го правиш на твој начин. Преслушај ги, тие се втора и трета епизода од овој подкаст, има зошто ги ставив токму на почеток. Затоа што тоа е една од најздравите поддршки која што можеш да си ја дадеш, најприродна поддршка и нешто што како деца го правиме, знаеме да се поддржуваме, само некако со текот на времето тие работи како да изумираат, како да исчезнуваат, ги забораваме затоа што темпото е многу брзо. Седни запиши што гледаш. Што е тоа што го гледаш? Што повеќе не можеш да голташ? Каде телото ти реагира? Кои се оние работи од кои што си се разочарала? Што е онаа свесност која што ти се поместила и која што веќе не кеш да се вратиш назад? Каде гледаш дека всушност се стеснуваш, не си тоа ти, не можеш повеќе таму? Некои работи може ти брије вака пред очи си, ти вриштеле сите околу тебе и ти кажувале, види што се случува. Е сега ти ги гледаш и свесно бираш дека нема да се правиш дека не ги гледаш. И меѓутоа што е важно, не за да донесеш нова одлука, само за да не мораш сето тоа да го држиш внатре. Никој не бара од тебе нова одлука да донесеш. Ова е многу тежок период. И мене ми е многу јасно и многумина мислат дека кога нешто ќе видат мора веднаш да скокнат во акција. Не, ама важно е да знаеш, знам дека ова е вака, знам дека тука грешам и не сум сигурна што ќе направам. Понатаму ми треба време. Ми треба да забавам, ми треба првпат во животот да се движам поспоро, ми треба да видам што се друго имам околу мене, ми треба да баш да не сум хаотична со умот, него прво да го смирам умот за да донесам било каква одлука што понатаму. И ова ми е важно, особено ако се наоѓаш на раскрсница каква работа да избереш, каков партнер да избереш, какви пријателства да избереш или да излезеш или да вратиш и така натаму. Често се случува да ние заборавиме додека сме во тој хаос со умот. Кога ние ќе забавиме, ќе сватиме колку многу работи имаме околу нас. Јас еве чисто во функција на поддршка не можам да заборавам, еднаш бев во многу голема криза и психотерапевтот ми викам сама сум. Ми вика, не, Елена, не си сама. Ама јас се чувствам дека сум сама. Ама не си сама. Ама никој не ме разбира. Не може никој да не те разбира. Нормално во тој момент вистина така се чувствуваш. И баш ми даде една многу убава задача. Застани и цела недела размислувај кои луѓе ги имаш околу тебе. Ама сама сум, никој не може да ми Океј, никој не може да ти помогне за овој проблем сега што го имаш, ама застани и види кои луѓе ги имаш околу тебе, види кој се ќе ти пишува, види кој се ќе биде тука и памтам дека ова беше пред доста години, сега не ми ни текнува за што станувала збор, но знам дека следната недела отидов и набројав 5 личности кои што јас ги имав заборавено, затоа што брзав. Тие беа тука, тие ми беа пред очи, тие ми беа поддршка, значи не поддршка да ми се реши проблемот, никој не може да реши некои проблеми, нели, некои работи навистина мораме да ги носиме, ама не да ги носиме сами во смисол потполно да останеме сами изолирани, туку таа работа е моја одговорност и можам сама да го направам, ама јас имам луѓе околу мене со кои што можам да разговарам, со кои што можам да другарувам, со кои што можам да се забавувам, затоа што ние како возрастни личности паралелно имаме капацитет и да тагуваме и да се радуваме. И ова ми е затоа важно да ти го споделам, затоа е важно да не брзаш тука со одлука, туку само да забавиш и да видиш кој се има околу тебе. Што се има околу тебе? Каков дрворед имаш? Како ги гледаш дрвата кога возиш со 220, а како кога возиш со 60? Па ако си со 220 не можеш да ги гледаш, не можеш да видиш кој ти пишува, кој те мисли, кој ти е близок, дури не можеш да видиш на кој начин партнерот те поддржува, на кој начин родителите те поддржуваат, не можеш да видиш затоа што брзаш. И дури и начинот на кој што другите сакаат да ти помогнат и сакаат да бидат покрај тебе не можат затоа што премногу брзаш. И затоа е важно да бидеш во контакт со себе, да бидеш во контакт со тело, не само со мислите, затоа што празнината не се смирува со размислување, се смирува со регулација. Значи движење, кај што не го правиш тоа за да постигнуваш. Не движиш во смисол ќе вежбам сега за вака и вака да изгледам, не, туку се движам затоа што сакам да почнам да ја гледам природата, да ги гледам дрвјата, да ги гледам лисјата, да гледам што се случува. Дишење што не ти е техника, само дишам затоа што туку само за да си дадам пауза,
да видам како сум, како се чувствувам. Не затоа што Елена ми рече дека сега тоа ќе се регулирам и ќе станам гуру и не. Туку дишам затоа што свесна пауза ми треба од денот. И баш оној момент си давам момент на тишина, ама немам никаква цел. Само да бидам во контакт со себе. Затоа што телото треба да пред си самото тело да почувствува треба дека си тука, дека не бегаш од себе. Че ти не мораш веднаш да реагираш и не мораш веднаш да направиш нешто со тоа што го гледаш. Но доволно е да не го негираш. Гледањето е првиот чекор, интеграцијата доаѓа подоцна. И секое туркање пред време ќе ти ја продлабочува празнината, ќе паѓаш подлабоко и подлабоко, а додека секоја искреност ќе ти ја прави поднослива, затоа што знаеш зошто е тука. И затоа ако се наоѓаш во било каква фаза каде што гледаш нешто, не можеш да се правиш дека не гледаш, а се чувствуваш празно, ја чувствуваш таа празнина и таа тешкотија, сакам да знаеш дека не си изгубена, дека најверојатно се наоѓаш во период меѓу две вистини и тоа е едно од најзрелите места каде што човек може да биде. И најважната порака е ако си тука, ако слушаш и ако не бегаш од тоа што го гледаш, да знаеш дека веќе си на патот, супер, не си изгубена, се наоѓаш во еден премин и не мора да знаеш веднаш што следува, доволно е да не се напуштиш себе си додека чекаш и додека се наоѓаш во таа празнина. И тоа што го гледаш не те обврзува на брза промена, те обврзува само да бидеш искрена кон себе, да не се изгубиш и да не бараш кој знае како насока, но едноставно да прифатиш дека старата насока веќе не ти е доволна. Доколку можеби не се наоѓаш во таков период, си се наоѓала, се пронајде или понатаму можеби ќе се најдеш, а знаеш некој кој што се наоѓа, прати му е оваа епизода за поддршка и само дај му време. Се слушаме во наредната епизода.